Како пратеник од Охрид, сакам само да ви кажам дека треба да имате верба. Ево, јас го прашав и господинот Бачев дали е за Европа, рече не е за Европска Унија. Го прашав дали е за Македонија да го фати патот према НАТО интеграциите, е против. Значи, работата е премногу од сериозна и јасна. Ова се едноставно притисоци кои не може да поминат. Многу е важно да ова писмо, кое е многу закаснето, ќе треба да се однесе и на друга адреса. А тоа е адресата на моја матична партија, затоа што не превзема во овие 11, 12 месеци никакви активности во однос на релаксирање на ова состојба. Јас го притиснав зеленото копче без притисок, без грам на совест, што би ме мачела, а тоа е еднашка за секогаш. Лажните патриотизми, национализми кои 30 години како народ ни измачуваат, да ги ставиме еднашка зад врата. Македонија има единствен пат, а тоа е европското семејство, да станеме членка на европското семејство, во Европската Унија и да бидеме членка на НАТО асоцијацијата. Ќе се борам како пратеник да го јакнеме и стратешкото партнерство со Соединетите Американски Држави, затоа што Македонија ја гледам како стратешки партнер со Вашингтон, а најблискиот пат на Македонија преку Вашингтон е до Европска Унија и НАТО. Тоа можам да ви го гарантирам и тоа е единствената перспектива за нашите семејства, за нашите деца и за нашите идни поколенија. Овие лажни патриотизми ќе бидат уште некое време присутни, но нема да успеат на она што го викаме зацртана траекторија на една модерна држава со стабилни закони, на кои едноставно треба да му се стави крај на вакви поделби меѓу патриоти и предавници и крај да се стави меѓу поделбите на Македонци и Албанци. Тие се наши браќа и така треба да живееме во оваа држава. Иначе чаре ни нема, луѓе. Значи, ВМРО-ДПМНЕ е кодот на македонскиот народ. Во моментов јас сум исклучен од партијата, но мене не може никој да ме исклучи. Никој не може да ме исклучи. Во ЕПП, значи во Хелсинки, пред некој ден беа повикани две делегации, а тоа укажува многу. Што укажува? Дека раководството во моментов кое го предводи ВМРО е буквално изолирано од Европската народна партија. И затоа беше повикана и втора делегација, делегација која е за реформи во партијата, делегација која е за демократски систем на размислување, затоа што никаква дебата не беше отворена по повод уставните измени. Не можете вие да се зασκривате како лидер на партија зад народот, зад тие виртуелни 1 200 000 гласачи. Тоа е недозволиво за лидер на најголема опозициона партија и за лидер на најголемата политичка партија во Република Македонија, да се зацкривате зад народот. Имаше референдум, беше кажано дека ќе се излезе или нема да се излезе. Мојата партија, за жал, бојкотираше и затоа овие цифри се нереални. Нереални се. Ние сме пред еден голем предизвик како народ. Сѐ уште сметате дека сте дел од ВМРО? Да, и ќе останам, и ќе бидеме ВМРО. Има ли некој од ВМРО контакти со претставници на Соединетите Американски Држави? Комуникација меѓу било кој претставник на сите овие групи од ВМРО? Контактира ли некој, на пример, со Соединетите Американски Држави? Да, имаме. На пример, јас имав, нашата независна група на пратеници од ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија имаше официјална средба со господинот Палмер. Вие знаете колку е тоа висока личност од америчката администрација. Имав чест и можност да бидам сат и пол време на отворени разговори што ја очекува Македонија, доколку ова цела работа пропадне и што би очекувало Македонија како перспектива ако успее. Прашањето е зошто господинот Палмер не се сретна со тие луѓе. Во политиката нема лажење. Во политиката не сме да има двојни стандарди. Политиката не признава лажење.